Radiovizija vi go predstavuva Noćen Ekspres na kanal 77. Kako što imaše patrioti predavnici, kako što imaše protesti, kontraprotesti, sega isto ne podelija za poplavite volonteri i kontravolonteri. Kontra volonteri. A odneš kako bi došlo to ostale? Kontra volonteri. Jedni čista, drugi prljati. Volonteri si, u kojoj spaljaš? Ja sam slušna, da. Nisam go videla, to nisam go pročitala, stvarno. Дека тоа беше визави изјавата на, на бившиот промешниот премиер, лидерот на МРДП, дека 80% од волонтерите во поплавените подрачја биле од МРДП. Па, јас, кога бев овие денови таму, искрено не видов никој од, не знам, некој познати личности, ниту од Црвен крст, видов само војници од армијата и обични граѓани волонтери кои што само иницијативно преку групата на Facebook се собиравме и се организиравме. Значи преку мапата вие користите? Преку мапата, точно. А сега да се разговарам тој податок 80% што го кажа лидерот на ВМРДП, мислам, тоа ако е оно ако сакаше да каже дека детето во Македонија има нешто позитивно, напротив тоа е негативно. Јас го сваќам на пример вака дека еве 80% од луѓето што се таму се дојдени по партиска директива. Не се тие солидарни? Зашто некој им рекол вие да дојдете и тие ги избројат. Не, исто како на протести, ако не им рекле да мало да дојдат. Така е, например, ја можам искрено веројатно треба да... Протести, контрпротести. Ние, например, на времето немаше вакво нешто да... Кога има некој моќен, јак синдикат, ние со гордост може да кажеме во Македонски железници, ние еден председател на држава, починатиот господин Киро Глигоров, го имаме седнато со нас да разговара не знам колку сати. Нема премиер што со нас не разговарал. Да не кажам министри или тие председатели на управни одбори, тие се ситна риба за нас. Ноќен експрес на канал 77.